Метео, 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 Велес, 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 Велес. 2 април 2022 година. Времето моментално во Македонија, значи, во западните делови на повисоките места има снег, на пониските места микс снег, дожд. Нестабилно околу Дебарскиот, Струшкиот регион, Охридскиот регион, нешто Кичевскиот регион, потоа еве се наближува веќе и кон Велешкиот регион, нестабилно време. Снег се очекува на повисоките места северо-западно од Велешкиот регион, тоа е Патишка река, Солунска глава, западно од Велешкиот регион, Прилепско, Битолско се очекуваат за кратко време врнежи од дожд, можеби додека е правам ова објава веќе и има врнежи во тој реон. Во Велешкиот регион некаде за час, еден час би можело да има краткотрајни врнежи од дожд. Или пак се знае околу Велес малку да заврти, меѓутоа во околината на Велес има локални врнежи од дожд. Значи, такво ќе биде времето во овој дел од регионот. Ќе биде зафатен и Скопскиот регион и нешто Кумановскиот регион, но не се очекуваат некои големи изразени нестабилни состојби. Има силен ветер, опчеполието, како и вчерашниот ден, и денеска во попладневните и вечерните часови веќе започнува силен ветер да има појава на појак ветер и во Велешкиот регион. Да видиме понатаму. Понатаму гледаме дека ќе има доста изразено нестабилно време во Беровскиот, Радовишкиот, Кочанскиот, Виничкиот регион, Кривопаланечкиот регион исто така ќе има нестабилно време, врнежи од дожд. Град се очекува, не може со сигурност да се каже, меѓутоа се очекува некаде кај Кочанскиот, Радовишкиот регион, Кумановскиот регион, па и јужно кај Струмичкиот регион е можно да има појава на град. Грмотевици поизразени ќе има исто така на овие места. Кавадаречкиот регион и јужно од Кавадаречкиот регион поизразено нестабилно време се очекува кај Витолиште, односно некаде во реонот на западно и југоисточно од Прилеп и источниот регион од Прилеп, Мариовскиот регион. Значи, ова се места каде што би имало поизразено нестабилно време, што не значи дека и на други места може да има, но тоа ќе бидат краткотрајни. Вакво слично време се очекува и во текот на утрешниот ден, нешто послаби врнежи, а и во понеделник и вторник се можни краткотрајни врнежи локални на некои места, но и ќе има пад на температурите. Метео, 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 Велес, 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 Велес.